Добре дојдовте на видео часот по предметот Обштество за пето одделение. Јас сум Лидија Јовановска, оделински наставник при Основното обштинско училиште Единство Гостивар. Наставна содржина за овој видео час е правила на однесување во средината и исполнување на должности. Цели што треба да ги постигне ученикот се да знае што се правила на однесување и да ги почитува донесените правила на однесување во обштествената средина, да ги знае и извршува своите должности, да го знае позитивното значење и почитување на правилата и извршување на должностите. Со примена на техниката бура на идеи, да се подсетиме и запишеме некои правила на однесување во нашата училница. Од многуте правила сигурно ќе ги наведете следниве. Помогни му на другарчето. Внимателно слушај додека друг зборува. За да добиеш збор, крени рака, доаѓај на време, не го уништувај училишниот инвентар. Корпата е наменета за отпадоци. Се надевам дека може да набројите уште многу правила за однесување кои ги применувате. Да ги погледнеме сликите на овој слайд и да одговориме на поставеното прашање. Какво е однесувањето на овие деца? Секако, одговорот ќе биде несоодветно, недолично, девијантно. За разлика од предходната слика, тука имаме деца кои се внимателни, културно се однесуваат, другаруваат. За да се избегне недоличното однесување, потребно е да постојат одредени правила и истите да се почитуваат. Без постоење на јасни и однапред дефинирани правила, не би можеле да се извршат многу активности. Правилата овозможуваат услови за непречено извршување на активностите. Тие еднакво важат за сите. Доколку не се почитуваат правилата или се прекашуваат, следуваат, казни. Сега следува активности по групи, поврзани со правила на однесување. Секоја група има своје задолжение кое ќе ви го прочитам, а и ќе ви дадам по два примери со цел да ве поттикнам за понатамошно размислување. Прва група – правила на однесување во семејството. Следување на својата соба, легнување на време. Втора група – правила на однесување во средината. Почитувај ги постарите, не ја загадувај животната средина. Правила на однесување во училиште. Навреме доаѓај на училиште, биди внимателен на часовите. Четврта група, правила на однесување со другарите. Помогни му на другарчето кога има потреба од помош. Почитувај ги вашите меѓусебни различности. Кога зборуваме за правила на однесување, мора да се споменат и должностите кои секој од нас треба да ги знае и извршува. Да споменеме дел од должностите. Постапувај според правилата на живење во училиште, дома, во играта. Сакај ја и почитувај ја својата татковина. Чувај ја животната средина и околината во која живееш. Почитувај ги разликите на другите. Почитувај ги и слушај ги твоите родители. Почитувај ги наставниците и другарчињата. Однесувај се примерно. Од досега кажаното да се обидеме да одговориме на следниве прашања. Како е уреден животот во општеството? Животот во општеството е уреден според правила на однесување. Што се правила на однесување? Правилата на однесување мора да се јасни и однапред дефинирани за да може непречено да се изведат многу активности. Што овозможуваат правилата на однесување? Правилата на однесување овозможуваат непречено одвивање на активностите и важат подеднакво за сите. Да наведеме неколку правила на убаво однесување во обштествената средина. Биди верен другар и добар пријател. Секогаш биди насмеан, љубезен, добронамерен. Помагај на старите и болните луѓе.
Не фрлай отпадоци, не ги крши дрвцата. Одржувај го зеленилото. Она што треба да го знаеме како резултат и заокружување на денешнава наставна содржина е дека секое општество се темели врз одредени правила на однесување. Секоја држава добро функционира доколку секој нејзин граѓанин ги знае правилата и истите ги почитува, ги знае своите должности и истите ги извршува. За крај, домашна работа. Изработете те табела со правила на однесување и должности во секојдневниот живот што произлегуваат од моменталната состојба со пандемијата на COVID-19 вирус. Ќе ви помогнат секојдневните информации емитувани на медиумите од страна на Министерството за здравство. Ви благодарам и ви посакувам убав ден.